Minimum во оваа група ќе бидат опатени 30% младилица, но е отворено за сите старосни категории до 64 години. Значи немаме ограничување. Ќе ги набават опремата и репромадијалите во висина од 4000 евра и истите ќе бидат успешни бизнисмени во наредниот период. Во овој момент од првиот циклус се вршат изработка на бизнис планови, 690 бизнис планови ќе бидат изработени, а 600 ќе бидат финансирани на крај ќе бидат отворени нови компании. До сега 8730 се отворени компании од 2007 година, 8970 работни места, некаде 70% се уште од лицата кои што аплицирале се во работен однос и компаниите кои што се отворени од тогаш, дел од нив расна и во малку поголеми, а не во стартап, односно микропредпријатија, туку веќе стануваат и мали предпријатија, дел од нив се надевам дека наредниот пред ќе влезат и во средни предпријатија.